овозможено од Универзитет Скопје, поддржано од Newborn Clinic, Ананас МК, Земи Пари, Минтинс, Халк Банка. Само нека проучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Ве поздравувам од хотел Лимак. Вие гледате нешто конкретно. Бидејќи се почесто слушаме, а и читаме. Ма остави го овој искомплексираниов, оди лечи комплекси на друго место, или пак аман више од исфрустрираните луѓе. Мислам дека е вистинско време да ја отвориме темата и да го поставиме прашањето. Како да излеземе на крај со искомплексираните? Дали поголем комплекс имаат мажите или жените? Кои се поискомплексирани? Оние со повеќе или со помалку школа? Оние кои што имаат појаки коли или послаби коли? Оние кои што се на функција или оние кои што не се на функција? Кои имаат повеќе комплекси? Оние со естетски корекции или оние без естетски корекции? Денеска ќе прашам и од каде доаѓаат фрустрациите? Си ги носиме од дома или пак некој од надвор ни ги наметнува? Велат дека најголем број на комплекси произлегуваат од бројките, што од сантиметрите, што од кубикажата. На оваа тема денеска разговарам со четворица битолчани, ки ги препознаете како дел од солзи и смеа, а инаку денеска се овде не според комплекси, туку според компетентност. Еве со кого ќе разговарам. Тоа е водител, новинар, музички продуцент, а најпознат со своето YouTube шоу Југото на Мими. Михаил Марковски. Тоа е геймер поново, а по старо си игре игрици. Тоа е режисер, татко е, а има исто име и прекар како еден од нашите најпознати актери. Владимир Ивановски Дади. Тоа е актер од хоби, а маркетинг менеджер по професија. Име му е Душан. Дали е душа од човек или е спремен душа да ти извади? Ке ни каже министерот од Министерството за туѓи гајлиња, Душан Кузевски. Завршил средно за забен техничар. Одлично готви. Инаку е филмски и телевизиски монтажер. Го знаат како Кумбата, а има посебна приказна за неговото презиме. Никола Тргачевски. Добре ми дојдовте, момци. Добро, најдовме. Добри сте? Одлично. Дали... Излетаме. Во битола така правиме за себе. Така ли? Јуш. Преуба. Преуба. Влеговте во Скопје како што доликува со се свирење, со, со се... Со сите салтанати. Нишани, да. Со сите салтанати, дефинитивно. Дојдовме со еден, интересен гест што сакаме да ти га испееме. Песна е практично за тебе. По пат ја... Ја мислевме, да. Чека, малку имавте... ја преадаптиравме. Ја преадаптиравме, да. Бидејќи ти е роден ден утре, така? Остара... Да? Разбравме дека ти е роден ден. Па са многу е мейнстрим хепи брдеј да ти пееме. И си рекувме наша оригинална песна. Така никој не ми дошол со песна. И со поклон. И со поклон. И со поклон, и со поклон. Ау, дефинитивно, да. Па да знаев. Поскоро ќе ве... Може да почнеме со песна? Ако сте спремни, вие... Дознавме дека истражуваш многу детално за сите гости твои, ама и ние истражувме за тебе. Така ли? Да. Знаете што сакам да слушам? Ето не го знаете. Знаеме што сакаш да јадиш. Да. Ајде да ве слушнам. Може да песната? Ајде. Три и... Ако одам кај снежето, ќе си кажам нешто конкретно, а во Лимак хотелот Југо ќе си паркирам, паркирам, и со снеже кафе ќе испијам. Дај го кафето! Еј, мори снеже, како да речам, речам, за Спенџарска, за Лазаров, снеже не давам. Еј, мори снеже, како да речам, за Спенџарска, за Лазаров, снеже то не давам. А,
сега и поклонот. Ајде, поклончиме. Зајмаме, како и секој нормален роден ден да ти купиме торта, ама ти си била веганка, па... И? Прати ми ние, па нешто си алергична на... тој протеин од животински така натаму, рековме само треба јадиш. Зедовме се што можеш да јадиш. Тежок е, пази, па клон. Леле, Боже, што се све сте набрале, а тревичка? И натре има уште едно интересно нешто, во суштина символика на нашата продукција, помело. Сега, сега, ја ке видам. Дечки, вака никој не ми изненадил, фала ви. Ама, но тоа не е се. Чекај, чекајте, ние на крај тоа, ние сме ни почнале со мојот. Ама ние на почеток ги даваме. Вие на крај, вие се. Види, битолчани се ако се обрат. Замисли како гледа. Ајде, подај. Ова е една кичевчанка која што живее во Битола. Млада уметница, допрва мислам дека ќе се слуша за неа, па ете едно мало внимание. Леле! За стрикен роден ден. Дали сте исти? Клај си ја вака. Сварно, значи ова е неверојатно каква сличност. Мислам исто. Фала ви, дечки. Срекен роден ден. Срекен роден ден. Фала ви, да. Значи, мојот роден ден е на 5 март. Фала ви најмногу. Леле, па ја сега се расплакав. Сега не можам да водаме мисли. Земи ти ливче од зелката да се избришиш. Леле, кај да си го ставам вака. Додуше вака, изгледа личи на нешто друго. Значи, Христина се вика. Чекай сега да видам. Значи, ова го вадам помелово. Да, така, тоа е нашата символика, морам да ја донесиме, да. Ајде сега на почеток да кажам зошто сте во ваков состав, зошто сте овие битолчани, ве знаат од Сози и Смеја, така? Меѓутоа вие одлучивте да воскреснете една нова платформа, ќе се вика Помело ТВ, кај што ќе има хумор, забава, досетки, сатира. И заради тоа денеска дојдовте во овој состав за да промовираме и да почнеме една нова ера, така ли е? Да, точно. Ќе бидам краток, јас во овој стил ќе оставам тука малце кумбата по обширно да каже. За сите да знат, значи, ние сме стара екипа, само во ново време идиме. Така, на некој начин. Да не бидиме она харш. Поќе сме дипломатски во овој контекст, едноставно дојде времето кај што требаше да се поделиме на некој начин. Сози Смеја уште постои. Не е згаснато, не е дека го нема. Само едноставно одредени дечки како што не гледаш и плюс уште неколку во овој состав останавме со таа на иста енергија и сакавме на некој начин да почнеме нешто ново. Добро, значи ќе имаме време во емисијата уште еднаш да позборуваме за тоа. Сега може ли малце да отворам ја тема, ба ме фатите? У машина. Значи јас завикнав на темата комплекси. Така, токму. Комплекси е сега. Вие сте познати битолчани по ставање на прекари. Кој заслужува да го добие името комплексо? Или како ќе го дефинирате тоа? Има еден почитуван. Има многу луѓе, да, што во државата наша, што можат да го носат прекарот слободно, да, надимак, како и да се вика, но... Сметам дека и воглавно тука кај нас, обшеството ги прави луѓето комплексирани. Уште живееме, са, не знам како е во Скопје или во другите градови, настрана, зборам за Пелагонијата, Приле, Битола и така натаму, уште е многу битно што мислат комшите, што ќе речат тетка ти, што ќе речи золва ми и така натаму. И то си траи, така на многу луѓе му се набиват комплекси. Ви имате некој комплекс че така помалечко, поголемко? Се гледа дека не. Yeah. Пред да дојдам тука сите ми рекоа многу ти се грди бркоите, па јас сепак дојдов така. И мене за крквите истото ми го рекоа. Да. Мислам... Мене за поќе работи ми рекоа. Што ти рекоа? Пижама дека носам, косата на визнешот изгледа и така натаму. И... Така, чорапи. Да, чорапите ти се во склад со неговите. Да, патиките мене ми се валкани. Мислам, ама не ги менавме. Добро, ајде да ми кажете колку... Не сме скомплексирани, да. Што да кажеме? Душан е многу мирен. Он од Министерството за туѓи гајлиња. Значи, ти на сите овие им ги береш гајлињата. На сите нив и сите граѓани што се околу мене, битолчани, им го берам гајлето, точно. За да го носи некој прекарот... Комплексо. Беста. Да. Според мене тоа е некој човек што нонстоп кука, обкружени сме со такви луѓе, нонстоп нешто му фали, нешто во ништо не може убавина да најди. Тогаш можам да речам дека комплексо, да. Затоа што треба се трудиме во било која ситуација да најдеме нешто убаво покрај сите негативни работи што ни се случуваат околу нас.
Човек треба да има таква сила да најди нешто позитивно и убаво во нештото за, и да ги отклониме тие луѓе од нашата средина, од нашето. Така, од тука сме ги отклониле, ги не. Да, тука сме. Тука на манце на крумица не мириса од. Да, кромидот мириса до кајна. Избега лошото од миризба. Не, не ми соза, почи да малца ма. Да, значи ова растерува комплекси. Взимаш, размахтуваш и растерува комплекси. Добро, ајде да видам сега дали сте искомплексирани. Кој од вас, секој од вас, да ми каже колку си ти убав од еден до Бред Пит? Ле, ова за мене да не е прашањето, да тргнам косата, да тргнам... По еден. Не. Добро, не ми ти колку си убав од еден до Бред Пит? Видете ова убавина. Како тоа Бред Пит? Таму требаше да стои од еден до Мими. Добро. Јас сум 0,5 во тој случај. Кумба? Јас би рекол 5. 5. Зошто златна средина, сите си исто убави, исто грди. Сакаш да кажеш дека Бред Пит е 10? Бред Пит е Бред Пит. Особна мерна единица е тој. Кај Джордж Клуни со брковите, на кај оние турските актери малко. Ник Слотер. Да, Ник Слотер. Некоја мешајно меѓу Ник Слотер и Чомо. Душан ти? Од еден до Бред Пит е Извентура, не знам. Така ли? Јас на кај средина, може до седмица. Значи јас си спорсирав крај. Јас се потепав самиот овој човече. Не сум скромен за некој работи, да што да правам, тоа е се. Добро. Ајде да прашам како може од Михаел Мими, тоа само Битола може. Да, оти во кој женско е Мима. А Мима, а ти машко ли? Од Мимоза е Мима. Аха, а Мими? Михаел е Мими или од Димитар може да биде Мими во Битола? Озбилно. Точно, точно. Сериозно. Да, и многу Димитаровци имаше се или Миодраг, Мими, било како. Тоа е мамашки е во Битола Мими. Добро. А и да не бидам сватен погрешно, да бараш за комплексо некој дефиниран лик во Битола, не ги даваме така прекарите. А како ги некогаш даваме? Имаме кусиот, а е највисокиот во друштвото. Да, обратно. Имаме слабиот, а е најдебелиот во друштвото. И некогаш така се дават кај нас прекарите. Не е секогаш дека мора да е комплекс некој искомплексиран да, и така. Да, јас имам дел од другарите кусио ме викаат 1.85. А јас сум најнизок практично во екипата. Често се дешава да ти речат чекај го чекаме ќе дојде долгиот и да се појави Џуџе, тоа е многу нормално. Буквално, буквално тоа е тоа. Така сваќаш у ствари како дошол прекарот. А имаме дузина џуџиња во Битола. Добро. А горниот тогаш кој е? Тој што живее на првпрот, веројатно. Најверојатно, најверојатно на приземје што живее, точно, точно. Добро. Чекај да прашам за прекарот. Ти само ти имаш специфичен прекар, другиве или од имињата? Да, точно. А ти си кумбата, што е? Јас мислев дека е некаква тумба, како ритче вака, тумбата, ама било кумбата. Искрено, прекарот нема никаква смисла сега, вака кој ќе го мислам. Имаше некој стар филм на телевизија на времето, под локалните телевизии го даваја, со Супер Марио Брадърс. Или Супер Марио приказната, игравме и игрица. И имаше едни такви како диносауруси, како чудовишта во филмот, кои се викаја гумби, гумба. Али знаеш, нашите локални телевизии, лош превод и така, таму беше кумба. И на некој од комшите сум му личал баш како ти. На диносаурус. На тие чудовишта. Тие беа големи, крупни, со мала глава, толкава глава. Јас како дете секогаш сум се стрижал така, нуларица. И сум бил келав и да, и кога ќе ме видел далеко сум му личал на нив и така ми завика и нормално како и секој дете и како секој битолчанец на почеток плачиш. Не сакаш да излезеш надвор и така натаму. После со теко на време сфатив дека Никола се вика пола држава во Македонија, сите се Никола и не можам никако да се издвојам од друштвото, камоли пак од општеството. И почнав некако кумба да си го сакам и сега веќе е многу лесно во странство која ќе одам. Обично, како се викаш Никола, другиот ден заборават, пошто во пола од Европа Никола е женско име во главно и ајде. Тука не име јасно ништо во кумба. Тој ли? Да, ова е, да, ова е тој, ова е тој. Е си личат, да. Чекај сега. Има проблем во комшијата нешто. Машко, женско име викаш, да. Мими викаш да. Машко име. Стварно наопаку. Никола во Франција е во главно женско име и тој дел од Европа, затоа измешани луѓе сме малце, ама. Точно. Да, чудно, чудно. Николас е машката верзија од името во, речам, во Западна Европа и име му е тешко, а вака
Како се викаш, Кумба, не им објаснувам ништо, мислат дека е нормално име во Македонија. И другиот ден сите, good morning, Кумба, how are you? Сите ме не познаха. Кумбаман, да. Кумбаман. А, чекай министеров да го прашам. Тоа за берење туѓи гајлиња, тоа значи дека ја ако имам некоја гајле, нешто се секирам, ти го носам тебе и ти се секираш за мене. Точно. Така ли? Точно. И ќе изнајдам решение како да го средиме, да го поправиме, стварно, да нема повеќе гајле. Добро, а што треба, имам некој образец, нешто треба да пополнам, да доставам или ништо? Само ти се јавувам, молим те, денеска секирај се за мене, дали ќе ми бидат добри гости? Не сум официјална институција, можеш кога сакаш да ми се јавиш, да ми пишиш, ќе ја средиме работа. Тој уствар е најкомпетентен, тој ги соочува сите со нивните фрустрации. Да. Значи, ја изфрустрирана ли? Целта на... Не, таман работа. Добро. Целта на то беше секојдневните проблеми на луѓето да се преточат во комедија и да допрат, можеби, ако допрат до негде, да се смени тоа. Пример, не знам, ми смета во Битола има по две кучиња скитници на поглава на жител. Така ли? Да, и да не одам, секој ден имаме да напади и такви работи. Не, не, 2, 4, 6, 8, значи 8 кучиња има. Да, да. И на некој начин, преку комедија, да се прикаже дека има таков, дека постои проблемот така и дека... Така функционира кај нас јавно, кој ќе излезе нешто и после ќе рече таман, само да не излезе јавно, да го средиме. Тука може е комплексот. Така ли е комплексот? Да. Само јавно да не ни извадат. Тајно, ако е тука меѓу кулиси, што велиме зад кулиси, окей, ама јавно ако е... Да прашам за велосипедската патека, треба да кажам. Снеже джабе и предходниот пат кога бе прашав, па ние избриша и таја што имавме. Имавме една грешна и таа избриша. Таа ја избриша. Значи вака накратко ќе кажам, кога ќе тргнеш во нашиот тој голем парк што го викаме. Добро. А кога тргнуваш и сега тргнуваат и нормално ја мислам природно ти иди да гледаш патеката и нормално пешаците на неа. Но ако размислиш што е кае, ќе видиш дека за слепи лица има посебна патека која што не завршва нигде. Луѓето најверојатно не знам како ќе заминат од тој парк после, тоа најверојатно мора со друштво да идат. А велосипедската патека е на таа лента и на таа страна кај што трчат деца и кај што јас не знам како може да се помини таму. И само слушаш врн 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 цел парк само врн. Избриша, а со што се брише велосипед? Ја прв пат слушам некој да избришал велосипедска патека. Не, во на совет изгласа дека не важи повеќе. А и сега не важи, иначе кога се си постои. Да, сега не, значи ако ти звони може да му речеш абе на совет помина не важи повеќе. Се скара, ја и толку беше. И сега ти се молиш по-добро да тудри слепо лице, отколку точак. Значи, со најлесно да поминиш. Значи, збораме за комплекси сега, така. Комплекси, добро. Добро, ајде, ако комплекс, ако дефиниција за комплекс е вишок на самодоверба, која не е оправдана, односно, нели, ако се става повисока цена на нешто што во суштина вреди помалку, тогаш да прашам, кај вас од каде произлегува самодовербата, дали е тоа од парите, дали е од признанијата, дали е од умот, не знам, од убавината, Бред Пит, господине. Па мислам дека умот е најдобриот одговор што можам да го дам во случајот и ниедно од другите не ниту пари сме гледале ние реално, да не биде ова како. Чеке, зборуваш во можина лошо или себе си персираш? Не, не. Ова пак ќе зборам како екипа која бевме. Како екипа која бевме, како Солза и Смеја. Добро. Мими, тебе од каде ти доаѓа само до вербата? Не знам, убајна, веројатно така сум воспитан уште од дома. Од думот? Така уште од мали години бев научен дека сам треба да се борам во животот и така веројатно ми се и крена самодовербата. Па ден денес јас што и да ми каже некој не ме допирам. Варно. Освен ако е конструктивна критика, се во секој случај да имаме компетентно лице кое ќе каже дека брате ова што го работиш, значи нешто не бива. Тогаш би прифатил. Ако ти речам не ти чини југото? Нема да сгрешиш. Ќе се скараме одма. Нема да те навреди? Не, затоа ете се гибам. Значи си го сакам југото, може и поиќе од мене, затоа и овде. Јулето, јулето. Вика јуле. Да. Ама не, се нормално, кула како кула си има дефекција. Ако не чини, не чини во твоите очи, во моите прекрасна убавица. Така. Ако нема дефект, нема што да снима. У неговите очи и Мерцедес. Ето, во моите очи кои ќе видам, значи тоа е, се топам. Добро, окей. Ајде, Тргачевски беше? Да, Тргачо. Фрустрациите, да, тоа е во нас самите, пошто може најмала ситница тебе да те фрустрира и стварно да те вади од такти. Од најмали ситници, обично луѓето, нели викат, од игла прават слон. Тоа е баш ради комплексите. Ти, ако, не знам, не си сакам или си мразам некоја бенкана на лицето,
тоа може да дојде до, не знам, тешки операции, па... А, така, и така, натаму, да, пиратите комплекс. Тоа нема да те смени тебе како личност, во главно. Мислам, нека... Ке те минима во полуше, да, усекавиш. Да, да. Самодовербата мене, искрено, лично ми доаѓа од харизмата. Пред се човек, ако има харизма, сметам дека... И малку од кошулата, да ти кажам. Да, кошулчето. Да, гледам на камера. Самодоверба, зрачиш. Па, да, не сум никогаш, не сум немал проблеми ниту со килажата, со изгледот, со ништо. Ако го имавме тој проблем, пред се немаше да бидеме на телевизија, немаше да снимаме тоа што го снимавме 15 години, пошто ќе се гледав на телевизија, ќе гледав, леле, многу сум дебел, сега како шобарам тука и така натаму. Тој комплекс го немаме. Ете, сега имам како идеја, со Мими правевме муабет, ова лето да организирам, сакам во Битола, трка на дебели. Секој оној кој си има више килограми, ете да не ги навредам, пошто јас не се вредјам на зборот, да, не се комплексирани, може слободно да се пријават и да трчаме и на целната таму линија да не чекат хамбургери, такви ствари. Но и еќе на метри станува збор, да не, ако га велиш, да е фатен. Должината колкава ќе биде? Па, 100-200 метри, така. Многу да не е долу. Да. Па, скрати малце. Додека трчате, ќе има и закуска. Сигурно, секој да може да се земи тоа. И победник ќе биде најбавниот. А која е дефиницијата за вишок килограми? Да дојди до целта. Кој се вишо килограми? Вишо килограми се оние килограми кои што не можеш да ги носиш. Ако можеш да си носиш на себе 200 и да одиш како балерина, тотално е окей. Можам како јас... си ги носиш? Со мешето мало моје, можам? Секој може. Секој може. Значи, Дуле е дисквалификуван, практично, што старт. Добре, тоа што обично викаат дека комплексите се изразуваат во бројки, односно бројки кои што ни сметаат. Например, на нас, жените, тоа се нели килограмите, не знам, тоа е кубикажата во градите, кај вас во колите, не знам, сантиметрите, кај нас во косата, кај вас во висината, нели? Бројките, кога станува збор за бројките на сметката, кај вас кои бројки најмногу играат улога? Кој највише ви смета? Сметката? Сметката. Добро, добро, таа комплексира најмногу. Па мислам дека поготово во општеството кога ќе живееме, зборам како не како Македонија, туку Балканов можам комодно речам, а и прошетав овие две години малце и во Европа, не е некоја сјајна слика кога збораме на индивидуална основа. Го кажував и во емисијата кај Мими. Јас сум поиќе разочаран од Европа отколку од македонците. Ние покажавме многу поголема самодоверба, а неаме пари. Али на крајот на дено финансиските... Сериозен сум докрај. Не може они да не комплексираат колку ние немаме пари. Они на нас комплексот дека они немаат пари. Јас вака доживав еден момент во Данска. Значи, јас доживав момент дека на луѓето му се вика дека вие сте најсрекниот народ на планетава. Излегвам надвор и јас сум најнасмеан од сите. Најубо си поминувам, најмногу си зборам со луѓето, а овие гледаш како на се. Ема они си се само ветер му дува дури си. Не си ја шират среќата. Не го гледаме стука дека тие не се искомплексирани. Така, добро. Натрешна среќа. Натрешна да видам. Дуле, тебе кои бројки најмногу комплекси ти набиваат? Не знам за бројки, знам дека ако не дај Боже прокелавам еден ден, тоа ќе биде мојот најголем комплекс и може да се повлечам скроз. Ке се пресадиш коса. Да, ете Снежи имаше емисија, ќе те однесе до Турција. Ќе да. Сега полесно, ја? Садиме, еве кумбата ќе даје малце од косата, од ословите. Да си носиме поклони, одма перика ги ти купиме. Ќе сечам наполо и ти ја давам. Фала многу, сте колегијални, ама природно си е природно. А добро, како се бројат влакна на глата? Оти нели бројките во прашањето? Бројките, така, да. Должината, едно, две, три, замисли за тешка работа. Волумен. Исто како звездите. Ајде, видам со бројките, ќе ти измерам тебе да видам дали имаш регистрација. Мими, ти имаш проблем со кубикажата на југота? Не е супер, 1100 кубици, одлично е. Таман, малку троши, не мора многу да биде појако. Обично имат проблем, ете, јас то, автомафијата викаме во Битола. То не е автомафија као нешто прави да лавера, туку возат низ градот, тука дрифтат, најш урбана мафија. Тука проблемот е во километражникот, во тие бројки. Аха. Значи, кој кола так помалце километри има? Сите се нели оти купуваат стари коли од Германија донесени тука, па се ги возат као јас BMW имам, а тоа има пола милион поминато, па вратено на 200.000 тука негде. Аха. А моето фабрички си било од нула и моментално имам 80, значи немам ни 100.000 километри поминато. И готе тука можам да се пафалам со тие бројки. Јас се разбирам, и че, ама јас како што сфатив, с која било на старо кола купена, сите се 200.000 поминати, така? И поќе. Не, зборам така пиши. Така пиши, дали Мерцедес од пред 50 години или 200.000 поминале, да. Сите се тука.
негде. Имаш ти кумба некоја бројка што те фрустрира? Бројка што ме фрустрира обично висина. Број на чевли, пошто некогаш 45, 46 број не можам да си најдам. Јас немам толку долги стапала, колку што сум сорамни стапала, широки. И обично сите патики ме стегаат чевли такви работи. Воглавно ме фрустрира тоа или бројката на нели конфекциските бројчи на кај нас, кај што земаат на пример 20, 30 парчи на L и едно парче XL или XXL за 3X и 4XL да не прамуваме. И не можам да најдам алишта. Значи не ме фрустрира тежината, туку ме фрустрира тоа што нема што да облечам. Понудата, затоа вака дојде денес. Немаше што да клеш. Немав. Јас се соживувам од Фрагот и јас се имав во одреден период во живота. Типа за тоа со пижама си дојде, па кажи. Па кажи. Вечера си рајат, што ќе се сега, ќе се стегам, ќе се правам мака, се седиш и мака рамна и готово. Со пижама. Ако сте можеле сите да дојдете со пижами, дозволено е. Да видам те. Поединечно, Мими, кој е поискомплексиран? Тој што го паркира Мерцедесот пред кафич директно или тој што го паркира Југото пред кафич? Не, Југото не го паркира никој пред кафич. Мерцедес сигурно ќе паркира пред кафич. Дефинитивно со Мерцедесот тој е поискомплексиран, така, според мене. А ти не го паркираш Југото? Не, јас го паркирам на погрешни места и ме сликат мобилот по Фейсбуци. А обично сакам така да се паркирам. Така реклама? Да. Тоа малце маркетинг трик, да. А инако се паркирам на места кои што се обележени за паркирање. Значи тие што се паркирани со јаки коли пред кафичи сигурно се искомплексирани. Да, тоа ако може и на широк сокак вака во битол да е клај колата внатре во кафичот да е пикни, уште подобро ќе биде. Добро, а од кој комплекс тој пати? Па веројатно на вредност, бидејќи како имам видете каква Ауди или каква каков Мерцедес или не знам каква Тесла возам пример на струја, не знам што возам, да видат сите колата. Тука е неш, моментот. Okay. Океј, кумба. Дали е поискомплексиран? Тој што кажува дека е од Битола, а е од некое околно село, или тој што кажува дека се, дека се знае со некоја фаца, а не е вистина? Го погодив ли? Што? Не. Што направи? Тамале се. Еге, се мало. Па и двете. Мислам, јас многу ги почитувам луѓето кои ќе ми кажат точно од кај се, пошто мене не ми значи тоа дали некој од Битола, или од некое околно село. Или од Оризари. Точно. Значи, секој едно е населено место. И некој мора и таму да живее. Не можеме сите да живееме во Битола или сите во Скопје или сите во, не знам, во Германија моментално е популарно кај македонците. Така да не е битно кај живееш, мислам, гледам и низ Европа живеат во многу помали селца и местенца. Ама добро, ние што ги имаме како општини, да. Не е исто да кажеш дека живееш во село во Германија точно, и дека живееш во село во Македонија. Точно, да. Али сепак ќе речам тие што кажуваат дека се познават со некоја одредена личност, а не е така, пошто исто е тоа фрустрација или комплекс на нели повисока вредност, така или пониска вредност, да на пониска. Така. Сакат значи, да се набил на кој пат да се направат како битни. Така. Ти со кого се знаеш? Со многу луѓе. Добро. Со многу, да. Мислам, сега ете, не би ги набројал, пошто ќе испадне дека сум искомплексиран. Добро, добро, добро. Кој е поискомплексиран? Тој што со моторот онака силно ќе забучи и ќе помине, нели да го видат, или тој што со колата ќе помине и пуштил гласна музика онака со лактот изваден? И двата во случајов мој, поготово во првото ако од колата го трниш џамчето и вака, пукни вака, српска музика, ако пукне веќе готово толку овде. Значи... До душа тој не е со комплекс. Со комплекс е најверојатно тој што ќе пушти странска музика. Му докажуваш на народа, еве јас не слушам српско. А и такви има, значи по музика. Дома пука српското дома. Значи и по музиката се распознава кој има комплекс, а? Доволно е да влезиш кафани и да видиш кој ќе заигра на едно од најинтересните селски песни, ако можам така, така да ги наречам, да. И ќе видиш дека цела кафана рипна. Аха, а иначе вика дека не слуша, така? Нема, не, имаш ќе си пушти Prodigy, ќе си пушти Backstreet Boys, нешто кој ќе го пушти. Backstreet Boys, ти тека со Backstreet Boys. Од мое време се ти. Да, јас ги слушам, затоа ме... А тој што слуша цеца? Најмалце искомплексиран. Тој вика дома во моја куќа турбо фолк нема на Цеца е прв секогаш. А Цеца тоа дома не слушаш. Да, дома топси. Има разлика го дома го ја се свичнуваш на англиски дома на. Ај Цеца не гивајте. Ајде од министеров да слушнам. Кој е поискомплексиран? Тој што ќе добие функција а нема школа или тој што има школа ама нема да добие функција? Па, тој што има школа, а нема да добие функција, мислам дека е поискомплексиран заради тоа што ќе види дека функцијата ја добил некој што нема школа. Уште пред да идам на реклами, прашувам само, викаат дека гастарбајтерите се
посебна една категорија на искомплексирани луѓе. Можете ли за тоа да ми дадете кратко? Овде имате интернет? Так попрашање имав. Тука имате интернет? Дали имаме такви прашања кој стави? Дали имавме кетчап? Не имат прашано мене. Дали имате кетчап тука? Добро. Јас немам фитил, не можам да кјутам. Да... И шо му рече? Ајде са, не е за на телевизија. Во кратки збори, периодот од јули, може би почеток, или може би јуни, еве да кајме крајот, до септември, она му битала, викаме, Australian Open. Така? Сите идат, тогаш се враќат назад и овие прашања се на секој не вијат. Така, во однос на градбите, не знам, кути и такви работи да покажуваат, или дека имаат, има такво нешто? Да, па ете сме биле на турнеја неколку пати и во Австралија, и во, речем, другите земји кај што имаме диаспора и секогаш македонските куќи беа најголемиот и тоа од тука си ја носиме ние фрустрацијата секаде дека за да те видат дека имаш и дека си направил нешто во живото, тоа треба да се гледа. На никој во странство не му е битно дали ти возиш не знам какво Ауди или некоја друга кола или си со точак. Воопшто не се надпреваруваат во недвижнини во имање. За разлика од македонците, кај што мора да тоа да личи на замок, на палата, па мора да го има сонцето дека сме македонци, да знаат ако поминат случајно да некој да. Комши грци или не знам што. Значи се е таму со некаква си, да речам, поента, не е туку така, пошто е ова куќа ми беше добра, ја купивме да живееме тука. Не, значи не од практичност, да се... него е од ние викаме битолски кабадајлук или пуфкарлук. Е сега има еден нов момент со диаспората. Пуфкар лук. Пуфкар лук. Тоа што значи? Да се продавање пуфки. Пуканки. Се пуканки, да. Е, са има еден нов момент. Диаспората не е како порано. Добре. Значи, новите генерации кои што живеат во диаспората не се враќат како порано што идеа. Практично и не знат многу. И не знат, не се толку заинтересирани да се вратат, едноставно нема што да видат. Јас имав на татко ми пријател 30 години не беше дојден. Неговите деца дојдоја 2 дена и му рекле: "Те молам тато да се вратиме." Неќат. Не му е ништо доближано низ годините кога растеле, кога се родили, не идат толку новите генерации. Може би и зато и ке нема некои такви комплекси од диаспората. Овие нека допоминат се уште неколку години и ке се куртулиме. Па и практично може да се речи дека во зависност колку изгорен си заминал од тука. А колку изгорен? Да. Значи да. Фрустрацијата од тука си ја носи, па таму си продолжи. Па и јас видов еве првиот пат кога бев со нив на турнеја, животот не е како што си го замислуваме тука. Ние можеме дури пред дојме на работа кафе да си маниме битола. Да си маниме. Да си манавме ми за бајле пред да тргнеме за Скопје на кафе манавме. Да, но кафе си манавме, да, по битолски кажано, да. И сретнав многу луѓе кои што тука и заминаа, она што ги викат вамаровците во тој период во комунизмо кога бегале од тука, тие се најверојатно најизгорените луѓе. И обично децата нивни се тие што испомна дуле кај што е малце по. Дали имаме кетчап што прашуваат? Кетчап, а? Да. И интернет дали имаме? И интернет. Да. Друго што прашуваат, фрижидер? Па да, има. Секакви работи. Мислам да се разбериме, не дека само са ги напаѓаме нив. Не се сите така, не, не, во никој случај. Значи, ние имаме и нови гастарбајтери, млади деца што одат во Германија печалат, па мора да се врати со некаква кола за да видат дека спечалил или мора секоја вечер да плаќа за цело друштво, пошто сега тој има пари, мора тоа да се потрае. Од Германија врате, да, има пари. Да, значи ти да работиш во Макдоналдс, да се препотиш од бургери прајање цел ден, за да ги частиш 20 другари од кои 15 ти се лажни, тоа треба да е фрустрација. Нема потреба, ке ги частиш фамилијата, нема потреба. Ајде доста снеже реклами на зареување. Реклами да најави. Еве Мими нека најави реклами, молим те. Реклами. Само нека прозвучи нешто конкретно. Само нека прозвучи нешто конкретно. И се вративме после рекламите. Еве сега ја ги најавив враќањето и во меѓувреме дојдовме до една дефиниција. Душан ја кажа дефиницијата во однос на комплекс. Кратка и јасна. Ајде, кажа. Дефиниција за комплекс. Вози скапа кола, купва скапа кола, а дома нема джамој. Има стари джамој, фучи, промаја, дува, да, зато, не зато, ама зато кола джамој, мора да има. Јас имам джамој и исто така имам југо. Ти си чуден тип. Има сам да кажам, имам ефтина кола и скапи джамој. Абе чуден. Дома певеце ми е до главата. Ама оти му дува дома ветерот, има промаја од глад, да, и затоа не разбира. Ние покрај река што живеем имаме проблем со промајата дома. Да. Аз не живеем уште еден исто така муа бе што го кажуваат во битола. Вика,
мажи, ако нема долг алат, има скапа кола. Значи мора да надокнади со нешто. Да, мора да надокнади, да. Се треба да се надокнади, да се забрзам. Значи караван кола купа, тој што нема. Имам ефтина кола. Реклама беше малечка ефтина кола. Ова да ми рекламата беше, добро. Разбра, кој разбра, шо разбра, добро. Ајде да се префрлиме сега на жените, може ли? Ајде, ајде. Значи, која жена е поискомплексирана? Таа што ставила муцки и не признава, или таа што ги ставила и нон-стоп се пучи со нив? Која е поискомплексирана жена? Јас мислам дека таа што се на... Шо, се, не, што се пучи, туку што ги ставила и што вели дека не му се познава. А, така. Као, види колку ми се убеј, ништо не ми се познава, тоа е толкава в устата. Ама се врати... нема ништо ни да му речиме. То, та, да, ако ќе се... влези, пример, дома, прави уста влегва, па таја влегва. Во обсајте 5 минути со устата. Бегајте уста, имамо да изтуркам се. Кој ти рече, дај да касам од сендвичот, сите го криеме. Значи се гледа, се познава, нешто е с мене то. Признавам ако им виле, па кви, сега да дојдам по мело во устата да бидам и да не признавам, мислам, тоа е глупост. Така, да, тоа е тоа. Добро, а која е поискомплексирана? Згодната или незгодната девојка? Ти? Згодната. Згодната и јас. Секогаш е згодната. Да. Зошто? Имаш друштво женски, 4. Добро. Во трите се убави. Едната е помалку. Кажи, јаки се трите. Трите се јаки, едната е... Ние викаме пес. Извинете се. И таја што е најмалку згодна, има најмногу самодоверба. Тоа е жива вистина. Така е. Секогаш најнезгодната во друштвото, прва ќе фати дечко или прва ќе се смува со некој... Немаш од изгуби. Пошто е помирена. Можеш само да добиеш. Можеш само да добиеш, точно. А тие позгодните имат дополнителна некоја фрустрација, дека чекај, са јас може... Убо сум облечена, ама ова, леле, вака ми е криво застанато, како да го испрам. Помалку згодната, не се замара со тоа. Значи, требаше другиот кармин да го ставам, ќе ме и тука одма има двобој со друга уба женска. И уште поголема е... Пошто таа не се надпреварува со другарките ако се помалку убави од неа. А ке знаете вие толку за женски? Со очи во очи кога ги се видат со соперничка и тука има двобој. Види, види кој прв се истакна, женетиот. И овој женетиот, они за згодната и за незгодната. А вие двајца вашо не сте, кажи. Твоето прашање беше добро, ама јас го формулирам со дебелата во друштвото. Добро. Помалку згодната кај мене во моето министерство е дебелата во друштвото. Полна со самодоверба. А која жена повеќе ќе ти искомплексира? Ако е поумна од тебе или ако е побогата од тебе? Брзо треба да ти, брзо. Брзо прашање. Втората. Таа што е побогата од тебе. Але не ќе фама таа, нека види. Не, стварно не. Двете ќе ми искомплексират најверојатно, не знам. Кумба, ако е поснаодлива од тебе или ако е повицкаста од тебе? Ако е поснаодлива. Оти не може да биде повицкаста, а? Може, ама не ме комплексира тоа. Ја сакам луѓе со кои мене ке ме насмејат. Тоа обично сум бил јас тие што ги смејам. Ако е повицкаста, мислам дека ќе... Тука ќе бидиме добра екипа. Окей. Мими, ако вози подобра кола или ако има појак телефон? Ау. Или по во Југо. Ако има појак телефон. Оте нема по-добра кола од Југот. Добро, добро. Окей, ако е повисока од тебе или ако е поубава од тебе... Ако е повисока, дефинитивно. Да? Да. Оти не може да биде поубава од тебе. Страшен комплекс ќе ми биде ако е повисока од мене. Шо стореш, а жена ќе биде таа, биде 2 метра. Ти учен си вака од градинка да ги собереш, а? Ми се има случано... Ова беше фиктивно поќе. Ми се има случано да бидам кратко во друштво на Словенска со повисока женска од мене и тие ми беа, не знам, може тие 5 минути најкошмар во цел свет. Ако има повисок човек од мене, крај. Добро. И сега имаме еден момент, кој што се вика роденденот на Мими. Ау. Ја, дали имаме ние тука нешто за Мими? Ве молам да го донесеме. Да. Туку да би мене ми е роден ден. На Мими му е роден ден. Ние сме разлика само еден ден. На него му е на 4 март, мене ми е на 5 март. Двата сме рибишта. Така да, имаме, јасно, риби сме. И сабота и недела. Така да, ако можеме да ја донесеме тортата. Тора ти е денес. И мора да покажа што пишува на тортата. Ама ќе ме здебелите. Види што пишува на тоа. Скопска торта за Битолчане. Дајте да ја свртиме да ја видат. Имаме на забелешка. Битолчане се пишува со мала буква. А мене од чест да ти укажеме. Чека да ја покажеме вака. Морам да ја сликам. Биталчанец. Биталчанец. До сега со голема Б се пишуваше само Бог. Сега Бог и Биталчанец. Биталчанец, па чекай Снеже, за тоа се ја ухвам. Добив торта за мојот роден ден. Фала, Снеже. Дај да ја покажам јас. Чекайте да ја покажам тортата.
Еве се гледа. Еве скопска торта за битолчанец. Да. И дека славам една година. Дека не, е, значи тоа една година да ти трае колку е југото? Сега на 8 март правам една година. Е, па гледаш и дека знаеш. Значи ние за југото. А ќе му оставиме некое парче или ќе ја земиме цела? Цела ќе земиме. Не, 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 битолчанец. Цела ќе си земете како што вие мене ми дадовте торта. Каква песничка на него сте му спремале да му испеете? Ако не сте му спремале, срам да вие. Не, му манавме ние на песна попат. Да, попат ја снимивме. На крајот, значи прашањето е кој се поискомплексирани битолчани или скопјани? Може да дувам прв. Да дува прва. Бајде. Да се битолчани. Ќе му пееме? Да си намислам жел. Бајде, хепи брде се нека е клише тоа. Хепи брде или? Или некоја друга имате? Немам. А таа, Марија Меси Кифлиња? Има она, Среќен ми роден ден. Марија Меси Кифлиња, смеете да ја пеете или не смеете? Оти да не смееме. Како не спееме? Е, па тога шта да му ја пееме? Дади ти го пишеше текстот на Марија Меси Кифлиња? И ја пеев, да. Дади ја пеј таа песна. Да, иначе дади ја пеј, ви сте. О мај гад, како одеше текстот сега. Марија Меси Кифлиња, само шо ги извај од рерна, само шо ги извај од рерна, ги направи на фора. Јас ќе си каснам едно вакво преубоје. Абе, ама не издржа. Е, сега двете ќе јадиш. Да јадеш све да изедеш. Знаете, кога ме чоколадата сала. Подели со другарите. Не ќе фала. Да порасне да биде уште по убав. Ма Снежа, ти ома не можеш да јадиш. Нема да јадам, тоа си е за вас. Еве, мене ми донесовте зелка. Друга торта си е таја, да. Да. На крајот, ајде да заклучиме кои се поискомплексирани, скопјани или битолчани и да ја затвараме емисијата. Има една нова категорија што ние ги викаме битолчани што се преправат дека се скопјани што сакат. Најскомплексирани. Инаку битолчани не. Договорено, да. Битолчани го живеат битолскиот начин на живот, скопјани скопскиот, нормално. Тешко било во минатото да ги судриш овие групи, ама мислам сега дека перфектно си се слагаме и живееме меѓу себе и сето тоа. Али има такви кај што една и пол или две години е во Скопје и веќе се однесува како скопјанец. Али скопската турта преуба. Баш ми. Сега многу помалце битолчани и многу помалце скопјани има претпоставувам. Так. Кај нас знам за Битола има многу помалце битолчани. Так. Да, нешто како Скопје сменије сега. Значи не можеш да кажеш пример со прст да посочиш дека ќе најдеш некој стар битолчанец или стара битолска фамилија нека. Обично се е измешано, да. И оние битолчани, битолчани што знаеме од времето. Живее таму во новата населба, има и многу прилепски регистарски таблици, не веќе. Кај мене веќе од буквално од секој може нагол на Македонија има. Апсолутно. Тоа е таа нова касарна што ја направи. Тоа е стара касарна, нова населба. Ајде, кумбата ќе го даде завршниот збор. Тие што се... Боже, внатрешно си најубав. Добро. Тие што се искомплексирани. Значи, има ли спас за нив? Или пак би требало некоја воспитна да им се удри фигуративно? Има спас. Или се за жалење? Воглавно се за жалење, ама има спас, нормално, ако си посетуват психолог. Не е веќе ниту страм, ниту табу тема веќе. Тоа е грижа за менталното здравје, како што треба да одиме на забар и на вие жените на гинеколог. Мислам дека секој еден што смета дека има некакви си фрустрации или било што, што се иди од околината или воглавно од дома, од фамилијата, тие фрустрации доаѓаат. Треба да си свесен пред се и да сакаш да се ги решиш. Се се решава, мислам. Или додиш ке кумбата, па да те расположи. Да те расположи, да те насне точно, и готово. Значи, вие продолжувате да не смеете на помело ТВ, така ли? Да. Не знам зашо се вика така. Пошо изгледа растат такви помело плодови во Битола, верувам, е вакво во Битола, само таа расте таму, така ли? Добре, така. Сакаме да кажеме метафорички, значи голем плод ќе биде ова. Голем плод. Голем плод. Добро. Неш по голем од тебе. Добро. Ова е еден вид портокал, што е ова? Така, фамилијата портокали или лимони, лимонот тетера. Ова е тетка од Австралија на портокал. Имаш една недела, цел ден сок од сабајле да пиеш со кафето. Овако го седиш за цел влез во зградата, кога ќе живееш за сите чиј. Добро. Е, па сега на мим му е роден ден, тој доби торта. Значи да си ни здрав и жив, наполни 48 години. 84. Обратно. 84, добро. Да си здрав и жив, да ти трае и шоуто и пак да ми дојдете. Вака не искомплексирани и добивате подароци од моите драги пријатели. Значи земи пари имате тука да си пиете, ама немој кога ќе се враќате на кај Битола туку кога ќе стигнете, ќе ми се јавите дека сте стигнали, ќе ви речам отворете, добро? Сигурно ќе се јавиме со отворени шишиња. Со отворени. А и не сме луѓе што пиеме многу. Ако, добро. Сега тука имате значи.
витамини и минерали. Леле, тие најубај се. Види, витаминчиња, да сте ми здрави живи. За грлото, нели, која ќе зборувате, еве. И да си кснете, ова може да си го отворите додека се возите. Не попад, ти си мезиме. Ето што ќе правиме на заназа. Таман, оти гладен ме остава. Леле, и да видите какви джекои ќе ве правам. Види, со партнерките. Преубај, да. Повелете ги имате сите. Фала ти премногу. Ај се, а со овие поклончињава. Значи, на очаре црне. Бо. Како? На очаре црне. У джепу бели цвет. На очаре црни, а? У джепу две по пет. У джепу две по пет. Тоа е нешто дело од Ата Лукас. Не, кому се убај? Како? Ајде си клани си. Така си пееме во Битола, често кога ги видиме некој баш кабадаја, скапи на очари. Како беше бе таа од Саша Матича некоја песна? На очаре црне, у джепу две по пет. А, така ли? Две по пет евра. А од ананас добивате ваучер, значи ке си го внесете кодот и ке си добувате. Клик бум трас. Клик бум трас. Сите добивате. Ке ви ги поделам на сите, да ви вратам од Минтинс. А фала ми го враќа се. Да ви го вратам на Минтинс, да сите останат. И да, значи имате тука ваучер за осигурување. И даваме поклон во плик. Одесен, значи тука имате парички кои значи, кумбата два вакви поклон има добиено. Едине од кај има така. Сериозно да ми го вратиш кумба, не бива. Тоа не иде така. Ова е како размена сликички, секој на некој секој, нешто дава. Неам. Јас сум долу благодарен. Ваквите фирми што го поддржуваат секој. Така. Да. Кај што... И за крајно прашање имам, зошто жените навнатре зборат? Како зборуваат навнатре? Да. Има и ние, ако си беревме тап, како си игравме со сличињата и ние... Мака жените... Имавме и ние. Има трач. Да, и то. Иначе само да знаете дека најголем комплекс на жените е целулитот. Ова не ме прави да го знае. Ова го знае. Зошто статистички целулитот е нај... Најголем комплекс. А знаете ли зошто мажите немаат целулит? Не знам стварно. Зашо не е убаво? Ја реши емисијата готово, дјавол. Ја реши емисијата. Скини ги прашањата наши. Следното гледање е во Битола. Значи, ја кај вас да дојда. Може ли така? Дефинитивно. Време е. Време е, дефинитивно. Да ми ги поздравите гледачите. Можете па да завршите со песната, ја ќе си одјавувам. Ајде. Поздрав до сите гледачи на Снеже Велков, да гледате нешто конкретно, да гледате по Мело ТВ, да гледате Југо со Мими, Дади и Кумба, Дуле. И Мими. И Снеже. И там та са. На за се, значи да не запратите. Така да ви благодарам уште еднаш. Фала на поканата. Ке ми ја пиете па писмата? Ајде. Сигурно, ајде. Три. Ама не, меси кифлиња, таа ми е поубава. Не. Меси кифлиња. Си изнамачивме за твојата цели 3 минути. Мојата пејте, а јас ке си одјавам. 12 години. Вие слободно, слободно. Пејте си, 3, 4, пејте си, ајде. Ако одам кај снежето... Ова се може и вака. Ке си кажам нешто конкретно... Да заигра кумбата! Хотелот. Кумбата да заигра. Або нима хотело... Југо ке си паркирам и со снеже да веќе испијам. Доколку сакате да студирате на постдипломски или додипломски студии, тука ви се Универзитетот Скопје. Доколку имате проблем со плодноста, не забравајте да им се обратите на Newborn Clinic. Посетете ги zemipari.mk, одберете Халк банка за ваша банка, тука ви се Минтинс и Ананас МК. Ги платила, ке рече. Поздрав и до ви. Се гледаме во следната епизода. Поздрав!